Општината Делчево започна со циклус работилници за изработка на локална документација. За таа цел планирани се четири работилници поврзани со стратешкото планирање за локален еколошки акционен план. Претходните три месеци работевме интензивно на прибирање на локална документација, на регионална документација и национална документација, која што е поврзана со стратешко планирање за локален еколошки акционен план. Во наредниот период ќе се реализираат уште две од планираните четири работилници, значи вчера и денес се првата и втората работилница. Вклучени се сите заинтересирани страни кои што можат да дадат придонес како со информации, така и со податоци од институциите од каде што доаѓаат. Финалната верзија на драфт документот се очекува да биде изготвен до почетокот на месец декември, при што истиот ќе биде поставен и на официјалниот веб-сајт на Општина Делчево. А исто така планираме и организирање на јавна дискусија, значи во општинската сала, каде што исто така ќе имаат можност граѓаните да дискутираат на оваа драфт верзија. И откако ќе биде завршена оваа дискусија, значи ќе биде изработен документот и ќе биде даден на усвојување при Советот на Општина Делчево. Инаку, целокупните активности кои предвидуваат изработка на локалниот еколошки акционен план се финансирани од Владата на Република Македонија преку Генералниот секретаријат, Одделение за соработка со невладини организации.